По цели 23 години завршена е најдолгата потрага по бегалец во историјата на македонската полиција. Со ова практично стигнува и правдата за едно од најсвирепите убиства во Македонија, при што во далечната 1989-та убиецот ДМ со секира искасапил битолчанец, го завиткал во најлонски кеси и го фрлил во контейнер. Битолчани се уште во шок раскажуваат за битолчанецот Живко, кој на 12. јануари 1989 година, токму спроти празникот Василица, бил намамен од убиецот и неговиот соучесник СД да одат заедно во стан во Битола. Таму Живко кобно завршил, бидејќи сторителите имале подготвено секира, со која прво го удриле по главата, а откако паднал го исекле на парчиња, со цел полесно да се ослободат од телото. Парчињата ги завиткале во најлонски кеси и истите ги фрлиле во контейнер, кој следниот ден ги видел случаен минувач, пошто случајот почнала да го испитува битолската полиција. Неколку месеци подоцна, тогашниот окружен суд од Битола изрекол затворска казна во трајање од 15 години за ДМ и 12 години за соучесникот. 5 години откако била изречена казната, во 1994 година, додека користел викенд одсуство од Идризово, прво обвинетиот сепак успеал да избега. По ова веднаш е распишана меѓународна потерница. Убиецот бил лоциран во Италија на 27 ноември 2015 година, а по завршувањето на екстрадицијската постапка, тој од страна на ФАС тимот при секторот за меѓународна полициска соработка на МВР е спроведен во Идризово, каде што треба да ја одлежи затворската казна изречена за убиството во 1989 година. Ваквиот случај е уште една потврда за добро познатата изрека дека правдата е можеби бавна, но сепак ги стигнува виновниците.